На средбата во Виница од представниците на македонската платформа против сиромаштијата беа изнесени податоци според кои Виница, Штип и Кочани се трите најзагрозени општини. Причината за тоа, како што беше потенцирано, е сиромаштијата меѓу младите. Според изнесените податоци, во изминативе 15 години регионот го напуштиле 30.000 лица. Беше истакнато дека за да се запрат ваквите негативни трендови, потребно е активно вклучување на младите при креирањето политики, како и да се земат во предвид нивните потреби. Од представниците на младинските организации од Бугарија беа пренесени позитивните искуства за спроведување со проблемите на младите. Како што беше кажано, во оваа држава, во сите села има отворено младински клубови, како и силни социјални програми за децата и младите, изложени на социјален ризик. Од гостите од Австрија пак беа пренесени позитивните искуства поврзани од организирањето на кампови за млади, каде се прикажуваат програмите за вработување и други социјални мерки. Според истражувањето на Светскиот економски форум, спроведено во 142 земји во светот, Македонија е на 133-то место според бројот на младите кои се селуваат од земјата.